18 и 19 април Скопје. Прв дигитален самит на земјите од Западен Балкан. Експерти, представници на водечки компании и високи државни делегации со презентација и отворена дискусија за целосно дигитално поврзување на регионот. Представување на бизнес идеи на Стартап Камп, инспиративни говори и дискусии за најновите достигнувања и дигитални иновации во светот. Врвни професионалци од индустријата и B2B средби со водечки компании од Западен Балкан. Бидете и вие дел од дигиталната револуција. Дигитален самит, Скопје, 18 и 19 април.